Министерството за образование и наука и оваа година, како и досега, продолжува со реализацијата на еден од значајните стимулативни проекти кои што се однесува на доделување на еднократна парична субвенција во висина од 30.000 денари, научна субвенција за сите научници и истражувачи од високообразовниот систем во Република Македонија кои што ќе аплицираат со труд во соодветно списание со фактор на влијание или со импакт фактор. Така да овој оглас трае до 31 август. Апелирам до сите заинтересирани професори или лица кои што се бават со научно-истражувачка дејност, кои што имаат вакви трудови, да аплицираат до Министерството. Некаде околу 300 е планирано да бидат поддржани оваа година. До сега по информациите приближно 200 апликации има, но знаете, не значи тоа дека сите се, потоа следи процесот на разгледување на истите, така да апелирам, има уште доволно време, секој што има можност да аплицира, да го оствари правото на научна субвенција, секој од професорите да го оствари правото на научна субвенција во висина од 30.000 денари.